Научниците открија дека најдобро време за појадок е помеѓу 7 и 9 часот наутро, бидејќи тоа може да придонесе за подолг живот. Истражувањата покажуваат дека редовниот утрински оброк во овој период го регулира метаболизмот и го намалува ризикот од срцеви заболувања. Лекарите советуваат дека прескокнувањето на појадокот или предоцна консумирање на првиот оброк може да доведе до зголемен апетит во текот на денот, што пак го зголемува ризикот од дебелина и дијабетес. Рано јадење помага во подобрување на нивото на шеќер во крвта и подобро варење. Освен времето, важно е и што јадете. Појадок богат со протеини, здрави масти и влакна е идеален за одржување на енергијата и здравјето. Лекарите препорачуваат овес, јајца, јаткасти плодови и јогурт како најдобар избор. Ова откритие е уште еден доказ за важноста на утринските навики. Доколку сакате да го продолжите животниот век, започнете го денот со квалитетен појадок во вистинско време. Овој посен колач со мак, подготвен само со вода, е одличен избор за сите што постат или сакаат лесен и брз десерт. Рецептот не содржи млечни производи и јајца, но нуди богат вкус и мека текстура благодарение на макот. Состојките се едноставни: брашно, шеќер, мак, вода, масло и малку прашок за пециво. Сѐ се меша во еднолична смеса, се пече во загреана рерна, а по желба може да се прелие со шербет или да се нароси со шеќер во прав. Овој колач е идеален за оние кои сакаат традиционални десерти со минимален напор во кујната. Макот му дава специфична арома и крцкава текстура, што го прави омилен избор за попладневно кафе или чај. Без оглед дали постите или едноставно сакате нешто слатко без премногу состојки, овој колач е совршено решение.